кога бев на факултет, ни дада една книга да читаме, се викаше The Miseducation of the Negro. Кога афроамериканец ке оди да студира на престижни факултети како Харвард. Целата историја е дека, нели, белецот ги владее нив и он тоа го учи. И учи многу други работи кои што го тргнуваат од неговата средина, од луѓето со кои што пораст. Афроамериканците им е полесно да имаат белци за газди, отколку еден од своите. Тоа е многу слично Македонија. Попрво би сакале да дојат Европа да ни кажат што да правиме и Америка и Кина и Русија и кој да е. Ама да дое македонец да биде газда, никако.